Европската иднина на Македонија не може да зависи само од Христијан Мицкоски, порача денес претседателот на СДСМ Венко Филипче, повикувајќи да се распише референдум за Европската Унија. Вчера го слушнавме Христијан Мицкоски, рече: „Нема повеќе отстапки за влез во Европската Унија, подготвени сме да ја платиме цената.“ Се поставуваат две прашања. Кои се тие отстапки и кои се тие што ќе ја платат цената? За отстапките слушнавме и до сега. Сѐ што кажаа, всушност било една голема лага. Ќе го враќа името, ќе го поништуваа Преспанскиот договор, биле загрозени јазикот, идентитетот и така натаму. Меѓутоа, таа лажна кампања постепено почна да се разобличува изминатиот период и веќе граѓаните знаат. Ништо од тоа не е вистина. Сакаме иднина. Распишете референдум. Прашајте ги граѓаните. Не може вие да одлучувате за судбината на сите кои што живеат во државата.